Високи државни плати и работа во јавни државни институции има само за роднини на локалните функционери на СДСМ, обвини на прес ВМРО. Списокот на тазе вработени во државни и општински институции според ВМРО е долг. Директорот на Средното училиште Димитар Мирачиев си ја вработи сестра му во дневниот центар за деца со посебни потреби. Директорот на Средното училиште Коле Нехтенин ја вработил сопругата во Основното училиште Тошо Арсов. Директорот на клиничка болница си ја вработи сестра му во Основното училиште Тошо Арсов, а жена му во Средното училиште Јане Сандански. Жената на директорот на Основното училиште Ванчо Прки е вработена во ЈП Исар. Власта очигледно има визија како да ги згрижи своите партиски членови, кои по некоја случајност се во роднинска врска со носителите на високи државни и партиски функции на локално ниво. Но СДСМ е далеку од визијата за департизација на институциите, затоа што нивните постапки се доказ дека го работат спротивното. На обвинувањето на ВМРО-ДПМНЕ од СДСМ одговорија со писмено соопштение. ВМРО-ДПМНЕ е символ на непотизам и масовна партизација на државните институции. Не постои поголемо лицемерие од тоа ВМРО-ДПМНЕ да зборува за вработување во администрација. Токму ВМРО-ДПМНЕ во годините во кои владееше во Штип вработи илјадници партиски кадри, сите според списоци од нивните општински комитети, и јавноста добро го памети тоа. За разлика од таквиот пристап на ВМРО-ДПМНЕ, денес процесите за вработување се законски, јавни, транспарентни. Сите вработувања се согласно план, потреба и програма на самата институција, а за сите кандидати важат еднакви услови и критериуми. Секој има еднакви можности за работа. Секој кој има квалитети, без разлика дали е или не е член на која било партија, има еднакво право да добие работно место, а со тоа и сериозна обврска своите работни задачи да ги извршува на професионален начин. Стои во реакцијата од СДСМ.